Кривичниот суд во Скопје го прифати обвинителниот акт на основното јавно обвинителство, со кој тројцата обвинети, Велибор Манев, Боре Видевски и Владко Кешишев, се обвинети за убиство и грбнување на 14-годишната Вања Ѓорчевска и 74-годишниот Панче Жежовски. Приговорите на одбраната биле одбиени како неосновани, а обвинителниот акт за четворица е одобрен во целост. За грабнувањето како четврто лице е обвинет и таткото на Вања, Александар Ѓорчевски, кој во текот на целата истрага негира било каква поврзаност. Наскоро се очекува да се закаже и првото судско рочиште. По разгледување и ценење на актот, како и доставените приговори изјавени против обвинението од страна на одбраната на обвинетите, донесе решение со кое приговорите на одбраната се одбиваат како неосновани, а обвинителниот акт се одобрува во целост. Врз основа на одобрениот обвинителен акт се формира кривично правен предмет кој согласно АКМИС системот ќе биде распределен на понатамошно постапување, зашто, ценејќи го јавниот интерес за случајот, јавноста ќе биде благовремено известена. Тројцата обвинети уште при апсењето дале одделни и идентични изјави и сите го посочиле Палевски дека бил организатор на грабнувањата и на убиствата и отлично тој им ги одзел животите на девојчето и на возрастниот човек од Велес. Прво осомничениот во случајот Лјупчо Палевски Палчо не беше опфатен со обвинението, бидејќи тој првично избега во Турција од каде беше екстрадиран на 15 мај. За него и за уште едно лице кое се сомниче дека му помагало во бегството, истрагата продолжува.